Добре дојдовте во темата на неделата на Слободна Европа. Во следниве минути преку нашиот видеоизбор ви го презентираме и светот на Македонија. Тема за оваа недела. Дали е воопшто можно Грција да излезе од еврозоната? Грција веќе неколку години ја окупира светската јавност поради тешката финансиска криза во која западна земјата поради лошото домашно стопанисување, преголема задолженост и огромни буџетски трошоци. Напорите да се извлече од кризата секогаш се проследени со разни сценарија, дали и што ако Грција излезе од еврозоната. Грчкиот ќорсокак во Европа стана вистинска старогрчка драма. На Грција и снемува пари, на еврозоната и снемува трпение, а на штедачите во грчките банки им снемуваат излези. Аналитичарите посочуваат неколку сценарија што би можело да се случат доколку до предвидениот рок, 28 феврари, Грција не ја добие согласноста од парламентите на земјите членки на еврозоната за незиниот предлог план за мерките за штедење. Тоа е прифатено од министрите на еврозоната како основа за продолжување на финансиската помош на Грција во наредните 4 месеци. Тој период пак Атина се надева дека ќе убеди еврогрупата дека ќе успее во борбата против корупцијата и затајувањето даноци. Меѓу сценаријата за излез се издвојуваат две. Грција самата да реши да го напушти еврото или да биде принудена на тоа од другите земји. Но не смее да се заборави можноста тоа да оди преку банкарскиот сектор, од каде што штедачите само за две недели повлекоа 5 милиарди евра. И додека двете опции се малку веројатни, тоа го повторуваат и Атина и Брисел, долгите преговори за нови услови би можело многу брзо да предизвика панични чекори кои ќе доведат до несреќни одлуки со несогледливи последици. Од друга страна, Грција и покрај некои намигнувања од Русија и Кина не може да смета на некоја поголема помош од нив. Значи, за Атина постои само една и тоа е еднонасочна улица и таа оди преку незините европски кредитори, главно германците. А токму на Берлин се гледа како на клучен играч за решавање на грчкиот јазол, кој доколку остане замрзен, би можело да води кон европски, па дури и меѓународен финансиски крах. За да биде проблемот поголем, во Германија се свртени и очекувањата во врска со уште една голема светска криза – Украина. Па така, и Грција и Украина висат врз одлуките и дипломатијата на германскиот канцелар Ангела Меркел. Секако, како што се наведува во коментарот објавено во Вашингтон Пост, никој не очекуваше свет во кој Германија директно ќе преговара со Русија или дека Франција ќе биде преслаба, Британија премногу свртена кон себе, а Соединетите држави толку незаинтересирани за случувањата во Европа. Ризиците се големи за сите. Ако грчката финансиска криза заврши со фијаско и Грција се повлече од еврозоната, реакцијата против Германија би можела да се сврти во реакција против сите европски институции кои ги влече самата Германија. Ризиците од Украина се поголеми. Меркел лично стави печат врз договорот за примирје во Источна Украина и ако не успее тогаш ќе мора да се најде начин како да се изнајде компромис со Русија, која вели дека нема врска со тамошните сепаратисти во териториите што се сега под нивна контрола. Рускиот председател Владимир Путин, според некои проценки на аналитичарите, не може да планира на тамошна експанзија во Украина, главно поради падот на руската економија. Но, како што додаваат, благодарение на грчката криза, и Европа наскоро би можела да биде ограничена поради падот на незината економија. Најлошо ќе биде, доколку двете кризи кулминираат истовремено. Тоа беше прилогот од студиото во Прага. Нашиот неделен видеоизбор го продолжуваме со информација и реакција на истата тема од Скопје. Како кризата во Грција, без оглед во кој правец ќе се одвива незиното решавање, ќе се одрази врз регионот и посебно во Македонија? Колку тоа ќе се одрази врз солвентноста на банките со грчки капитал во земјата, но и дали ќе има некое влијание и врз политичките прашања, како што е спорот со името? Професор Ружен, еден Грција и ја продолжија кредитната подршка од Европската Унија за 4 месеци, но тоа е привремено. Како овие случувања ќе имаат влијание врз Македонија на економски план со оглед на тоа дека имаме големи банки со грчки капитал? Секако дека оваа криза, која што е една од најголемите во последно време во рамките на Европската Унија, може да има одредени фидбек и врз соседните држави, пред се врз оние држави кои што имаат одредени институции, банки од Грција, како што е случајот со Република Македонија. Знаеме дека во Македонија има, значи, две банки со грчки капитал, тоа е
Стопанска и Алфа банка. Кога зборуваме за состојбите, нормално дека некој експерт од банкарската сфера многу подетално би ги објаснил овие елементи, но единствено може да констатираме дека доколку дојде до известен банкрот на Атина, тогаш постои можност да биде доведено во подзнак на прашање солвентноста на овие банки. Од друга страна, може се и други елементи, како што е, например, паѓање на цените за широката потрошувачка и така натаму и така натаму, но за сега, сепак, тоа се прашања кои што заслужуваат едно условено анализирање, бидејќи Европската Унија е решена да ја спаси Грција. Од политички аспект, сега сите погледи се свртени кон финансиската криза во Грција, никој не го споменува спорот со името. Какво влијание ќе имаат овие случувања на политички план кај нас? Прво знаеме дека Сириза има, барем историски гледано, еден пофлексибилен однос кон прашањето за името. Иако во некои изјави покажаа дека ќе следат некогашната политика на Нова демократија, односно ПАСОК. Но веројатно дека ќе дојде до некој олабување на односите и во овој миг нормално Грција не е окупирана со ова прашање, колку што сме ние окупирани. Секако дека и тука се можни одредени, можеби пријатни изненадувања за Македонија. Односно, зошто да не Македонија почне некои преговори под референцата, значи со Европската Унија. Иако ова прашање се уште за самата политичка партија Сириза доста маргинално прашање. Така што е можно да се најде некој средно решение во смисла, што претходно го кажав, зошто да не бидеме дипломатски решени со еден ваков, со една ваква формула од страна на меѓународната заедница, но веќе кога зборуваме за тоа, Македонија пак се наметнува како друг проблем, бидејќи проблематичната демократија, проблемите на неиспомнувањето на компенханшките стандарди, ја става Македонија во многу неповолна состојба и сметам дека тоа е, за жал, деновиве мошна актуелна тема. И тоа беше се во овој видеоизбор, во кој ви го презентираме светот на Македонија. Следете не повторно на slobodnaevropa.mk и во наредната недела.